Овој договор има и символички реперкуси во регионална смисла. Од тука сега ќе се очекува нели што побрзо да се најде и решение за ова во однос на Бриселскиот договор, односно се допрецизираат аспектите на договорот помеѓу Србија и Косово. И за мене не е изненадување таа изјава на Дачич, ја прочитав, дури и симпатично ми беше од аспект на тоа колка страв, колка страв покажа. А обично нели тоа е така, знае, мачомен да се да позира како да е мачомен, ја спасува Србија, а сега одеднаш така со ретерирачки позиции. Кеја ги заобрзали овој договор тие? Па, Спасеновски наброј повеќе ситуации да. Кои веројатно ќе бидат мислам дека ќе има влијание. Мислам дека ќе има влијание, бидејќи ова, ако го сметаме за успешна приказна, особено од аспект на притисокот и поддршката и притисокот врз двете страни да најдат решение, мислам дека беше добар тест, добра, како се кажа, пробна вежба во војска што прават и за односот помеѓу Србија и Косово.